Почитувани битолчани и особено драги мои планинари и планинарски друштва, пред три години се случи една несреќа и се опожари планинарскиот дом Копанки. Да им кажам на тие што лично ги познавам, да му кажам на чичко Або, еден повозрасен влав, еден жилав планинар, да му кажам на Пепо од Големо езеро, да му кажам на Јонче Илиевски Мурато од Антени, да му кажам на Стево Митановски, планинар, и на почитуваниот Диме Попов, претседател на Планинарското друштво Пелистер. Обезбедени се средства, ќе го обновиме заедно Копанки, заедно ќе планинариме и заедно ќе биде тој центар повторно, центар на сите битолчани што го сакаат Пелистер. Следната година ќе биде година на проектирање и година на сите процедури за јавни набавки и избор на изведувач. 2018 година се почнува и се завршува изградбата на планинарскиот дом Копанки.